This is to all of YouTube and the world, please listen to my story. Orthodox media doesn't report on this region, so we have to go through the internet. Also, I'm not very good at English. Ме вика македончето. Првиот македонец во зоната. Старите се заебаваа со мене дека бев нов. И ме праќаа во ноќта да собирам фишици од мртви тела. Ми даваа по нешто за јадење. Полека почнаа да ми веруваат, затоа што им завршував мали работи ваму таму. Де среди таму што спиеве сталкерите, де земи во ова месо и однеси го кај нешто го викаат браве. Го гледам типот страшен, дали насме. Нешто прво ме избореше како одгледува печурки, дали сакам да купам од неговиот чај од печурки. Си викам, кој е будала овој. Па еве сега јас ми ги одгледувам печурките, а он продава. Се снајдовме некако. Нервите константно ми висат врз сечило. Еднаш банкерите се нервозни, друг пат бандитите ги ударале све пари. Прв пат кога дојдов немав поим ни што е емисија, ни алармот што е. Долго се стресов, избезумив, што секој пат се криев кај моторот, бродот. До ден денес го правам истото. Јас сум и некој од тие луѓе што не се гледаат често, али што возможуваат сталкерите да се сталкери, бандитите да се бандити и изродите од ноќта да се изроди од ноќта. Уште на почетокот сите приметија дека не сум насилен. Мирољубив човек, што само сака да преживее и да заработи нешто од целава ситуација. Ми рекоа дека нема да преживеам ако не пукам. До ден денес не сум испадил ни една. И еве ме, уште дишам, уште мочам крв и кашлам црно. Докторот вика нормално било. Телото ми се навикнува на зоната. На почеток никакви пари не испракав на моите дома. Сега имам доволно да скрпам ден за ден и да им пратам еднаш нешто месечно. Уште го слушам татко ми како се дере, како не сум испратил доволно. Сметките пак поскапеле, како сум големо разочарување. Нек си ебе матер. Он не е овде, он не мора секој ден да се буди во 3 саат наутро поради мутираните кучиште, пак што гребат по железото на бродот. За после само спиење 2 саати да треба да пренесувам 10 ебени сандуци со муниција. Сталкерите се повнимателни од сторциве бандити. Ја смрдливи глодари трошат многу муниција, а ништо посебно не носат. Што е до мене, може да ги бутнеме до нараспутнатата аномалија тамо да ги изгори потопло од површината на сонцето. Али не е до мене. На бродот Скадовск има мир и ќе го почитувам тоа, како што и другите го почитуваат. Секогаш кога ги купат куршуми од бувото и ги испраќа со тоа како не се пукало однатре. Еднаш на една млада будала му се испушти раскантаниот пиштол, кога рокна од зидовете се одбива куршум од 10 дена ме зуеше ушите. Уште го слушам тоа пискаво копиле кога пробувам да спијам. До сега дали 2-3 пати сум искочил од надвор Скадовск. Сегогаш не сакајки, дури еднаш сред ноќ. За среќа имаше двајца искусни сталкери што ми помогнаа да се снајдем назад. Се знаевме од порано, мислам дека на нив им носев посвежо месо и ми даваа нешто плюс ќар. Кога небото е чисто, нема некои големи растресувања. Се седам горе, најгоре кај кормилото на Скадовск. И се замислувам како порано, кога се функционирало. И ова бил голем брод што пренесува кој знае што каде било. Сега Скадовск е единствено прибежиште во радиус од 20 километри. Ако преживаш во зоната, или си овде, или си кај оние кретените со муда во Јанов, или не дај Боже негде во Припјат со синките. Ми прават муабет за тоа како било во Припјат кога малку ќе се начукаат. Али пробувам да не мислам на тоа. Може се бабени деветини тоа, исто како овие артефакти што толку галамат околу. Као да некој ти давале поголема издржливост при оган, некој при струја. Глупости. Дојдов овде мислејќи ќе соберам од тие глупости, ќе ги продавам на наивни будали и ќе бегам. Али тука останав. Изгледа тука нема доволно наивни будали. Никој во светот како да не го интересира за нас овде. Не сметаат за луди будали што сакаат да се самоубијат, али немаат храброст, па и радиација ќе плукаме крв и црева затоа што немаме подобра работа. Важно овде е некаква живеечка. Имам луѓе што ги познавам, имам некаква функција во бродот и некои други луѓе зависат од мене некојаш. Кој
Кој сака од дома да ме види, ќе дојде овде. Али никој не е. Никој не ме е гајле веќе. Само чекаат парите да стигнат. Мршајаци едни. Нивниот пекол е полош од мојот. Јас барем го создавам мојот пекол.